Grdoto Pajče, Hans Christian Andersen. Беше едно топло и убаво лето. Во едно гнездо, близо една стара пропадната куќа, една патка лежеше во своето гнездо на своите јајца. Во гнездото имаше 6 јајца. Секој ден, по 100 пати патката ги гледаше, се додека еден ден на едно од јајцата не забележа пукнатина. И набргу пота од 5-те јајца се надзирнале мали, жолти главчиња. Од сите 5 јајца излегле 5 убави пајчина, но едно јајце не било пукнато. Во тоа јајце било скриено грдото пајче. Едно утро, додека спиела, најнаш нешто мрдало под патката и ја разбудило. Таа била многу изненадена и веднаш се тргнала од под пајчето кое излегло. Но пајчето било многу грдо. Следниот ден времето било многу убаво, сонцето блескало на зелените лисја и мајката патка ги зела малите патчиња надолу кон реката и скокнала во неа. Едно по едно, патчињата скокале внатре во реката со затворени очи. Пливале многу убаво со своите нозе, а со нив било и грдото пајче. Мајката ги зела пајчината и се вратиле во нивниот дом. Утредента, повторно отишле да пливаат. Подоцна мајката патка ги зела патчињата и ги однала во стариот двор на фармата, за да ги запознае со една стара патка, која била главна меѓу сите птици. Кога стигнале таму, нивната мајка им рекла: «Мора да одите таму и да се поклоните пред старата патка». Пајчињата го направиле тоа и старата патка била многу задоволна од нив. Другите патки си се погледнале меѓу себе и забележале дека го нема грдото пајче. Тоа избегало предходната вечер, не можело веќе да поднесе тоа што му го правеле пајчињата, кои смевале и му кажувале дека е грдо. Додека сите пајки и пајчина спиеле, тоа се искрало и тргнало по патот. Но најнаш застанало. Пред него било едно четириножно суштество, од кое грдото пајче се исплашило. Тоа четириножно суштество било едно мало куче. Пајчето било многу исплашено и се обидувало да си ја сокрие главата со крилјата. Пајчето сакало да се спаси и му рекло на куќата: «Јас сум премногу грдо, па дури и куче за да ме изеде». Кучето побегнало. Пајчето во себе си си рекло: «Па тоа е голема милост». И легнало малку да одмори. Кога себе ке било тивко подолго време, тоа станало и тргнало по патот. По некој време стигнало до една куќа. Пајчето се доближило до куќата и забележало еден стол и легнало под столот. Мислело дека никој нема да го види, па затоа останало таму и спиело цела ноќ. Во таа куќа живеела една стара жена заедно со нејзината мачка и една кокошка. Пајчето тоа го дознало следното утро, кога се разденило и кога тие го забележале нивниот нов посетител. Тие не знаеле како да му придат, па затоа на секој начин се обидувале да го направат тоа. Кокошката рекла: «Можеш ли да носиш јајца?» Пајчето спокојно одговорило: «Не, јас не знам како». Кокошката била навредена и му го свртела грбот на пајчето. Наред дошла мачката и таа го прашала: «Можеш ли да ја набрчкаш кожата кога си луд и да придаш кога си задоволен?» И повторно пајчето морало да признае дека не може да го направи тоа. Но затоа пајчето останало таму 3 недели и делело храна со мачката и кокошката.
Но кога сонцето излегло и воздухот станал потопол, пајчето сакало да плива и ги напуштило. Тоа било многу срекно и возбудено, бидејќи повторно е во водата. Но наскоро дошла зимата и снегот почнал да паѓа и студот да стега. Секое утро било се постудено и постудено, а патчето никогаш не било на топла. Најпосле една ладна ноќ се смрзнало и студот го обземал се повеќе и повеќе. Но за среќа, по патот низ кој одела, поминувал еден ловец кој преминувал реката и видел што се случило со грдото пајче и го зел кај себе во текот на зимата. Еден ден грдото пајче станало и се чувствувало некако поинако. Неговите крилја биле многу посилни и чувствувало дека може да лета. Најднаш се вивнало во облаците и се нашло во близина на едно јато од птици. Во себе тоа си рекло: «Јас ке ги следам, иако сум грдо». Сите го пречекале со пријатно «Добре дојде». Грдото пајче застанало да зборува со една патка и рекло: «Ако треба да умрам, би сакал ти да ме убиеш. Јас сум премногу грдо за да живеам». И како што зборувало, се погледнало надолу во водата. Видело бел оцјај во водата и се изненадило. Не им верувало на своите очи. Во водата видело бел убав лебед. Така, грдото пајче го продолжило животот како убав и среќен лебед.